Колку се довидува во прашање кредибилноста на Европската Унија со последното европско не за земјава и покрај преспанскиот договор, но и колку октомври ќе биде на вистина. Октомври. За овие прашања и дилеми разговараме со евроамбасадорот во земјава Самил Жбугар. Господине Жбугар, добар ден, добре дојдовте во Дневникот на Телевизија 24. Добар ден, благодарам. Ви благодарам што прифативте поканата. Благодарам на вас, на покана. Европскиот совет веќе почна во Брисел. Кога се очекува потврда на заклучуците за земјава и за Албанија, доцна вечерва или утре? I think we already know. Мислам дека веќе знаеме што Советот ќе усвои, тие само ќе потврдат дека одлуката дека која што е донесена од министрите, дека потребно е повеќе време за унијата, дека ќе потребно јасно и содржано решение во октомври, но исто така да се потврди дека проширувањето е клучен приоритет за Европската унија. Вообичаено на Европскиот совет, како што рековте и самиот, само формално се потврдуваат заклучуците од министерскиот состанок два дена порано. Можно ли е сепак некакво изненадување за земјава? I don't expect. Не очекувам. I think there are important issues дека, that are going to be discussed. Важни прашања кои ќе бидат дискутирани вечерва и утре. Mainly with regard to the positions in the institutions. На EU институциите. And given that all member states дека сите земји членки постигнаа договор во вторникот, не очекувам дека оваа тема ќе биде повторно отворена денеска. Европската Унија ќе се наврати околу проширувањето за Северна Македонија и за Албанија годинава не подоцна од октомври, е заклучокот од министерскиот состанок. Господине Жбугар, колку октомври ќе биде на вистина и реално октомври? First I have to say that it's not only that it's going to be by October. Ќе биде до октомври. By October, it's also they also say they're going to take исто така рекоа дека ќе биде потребно јасно и содржано решение во октомври. Она што можам да гарантирам од наша страна е дека проценката и препораката која што комисијата ја направи е врз основа на најобјективни и најреални проценки кои што само комисијата може да ги направи, дека проценката е фер и реална. Строга и според таа проценка ние проценивме дека сите реформи се направени на начинот на кој што баравме да бидат направени, дека сите услови се исполнети и дека земјата сторила се за отворање на преговорите. И заради ЕУ што не беше подготвена оваа недела се одложи одлуката за октомври. Но if I may, I can say that можам да кажам the date is yet to come. Датата ќе уследи доправо, the journey has started already. Патувањето е веќе започнато. Зошто? Everybody agrees that it's not a question of се согласува дека не е прашање дали земјата ќе започне со преговори, туку само кога земјата ќе започне преговори. Второ, last year we already started. Минатата година веќе го започнавме патувањето, веќе почнавме со подготвителната работа, веќе почнавме со скринингот и ќе го заклучиме скринингот на сите 35 поглавија и најважното. Why do people want to? Why do people want European Union? Why 80% of people are supporting European Union membership? Because they want progress, economic development, rule of law, human rights. And we can see that the reforms of the past year, we are already starting seeing the change. The growth is increasing. The foreign investments are increasing. Unemployment is decreasing. Неврабетаноста се намалува, проценката на финансиските институции, рейтингот е одат нагоре. Имат институции кои што се многу поназависни, како Комисијата за антикорупција, која што го следи она што го прави владата, исто така ги имате сите легислативи за судството да функционира подобро. Парламентот функционира добро на демократски начин, веројатно најединствениот во регионот, веќе ја гледаме промената. But of course, when we open negotiations, this change will go much faster. Ги отвориме преговорите, овие промени ќе одат побрзо. Отворивте неколку од прашања. Јас ќе почнам со последното. Граѓаните велите 85% се
за Европската Унија, се чувствуваат изневерено по ова последно европско не, бидејќи ова е 10-та препорака за почеток на преговорите за земјава со Европската Унија. Ако до лани или до прехлани единствениот проблем беше спорот со името, Македонија направи преголем и преболен компромис со промена на собственото уставно име. Сите клучни реформи како критериуми што беа минатата година испорачани ги исполни, освен законот за СЕО, кој што го нема нотирано дека не е исполнен. И сепак останавме повторно во чекалната. Ја губили кредибилноста Европската Унија? Мислам дека ги признавме сите овие напори кои што ги направи земјата. Мислам дека сите во Брисел ги признаваат големиот чекор кој го направи земјата со постигнувањето договор со соседите. Мислам дека сите се согласуваме со тоа. Исто така, големо согласување дека реформите се направени и дека земјата го направила на што е барано. Како што се вели во заклучокот, само заради недоволното време и важноста на одлуката, тие ја преместија за октомври. Не дека земјата доби не, туку одлуката е поместена за 3 месеци и дури вели дека е потребно содржајно одлука во октомври, така што нема да има одлагање после октомври. Но и минатата година беше сигурен заклучокот и потврден на Европскиот Совет дека во јуни во 2019-та, доколку се исполнат тие услови, земјата ќе ги почне преговорите. Можно ли е ново одлагање во октомври? Се надевам не. Мислам дека треба да се фокусираме на октомври и секако не можеме само да чекаме, треба земјата да продолжи со реформите и спомнавте за судбината на СЕО, бидејќи сега не е услов, бидејќи СЕО функционира. На 15 септември мандатот на СЕО ќе истече, така што во октомври всушност ќе мораме да имаме решение за иднината на СЕО. Тоа значи интеграција во ОЈЕ, обвинителството. Сега тоа станува, СЕО станува услов за октомври. Тоа е голема работа која треба да се заврши, каде што опозицијата и владата треба да соработуваат и се надевам дека ќе се најде решение кое што нема да искомпрометира работата на СЕО и нема да ограничи работата на СЕО во иднина. Друго прашање кое што е многу важно, не е услов, но мислам дека внимателно ќе се следи, е пописот кој што ќе биде и кој закону за попис кој што се ја во парламентот. Нацртот е во согласност со сите стандарти на Европа, подготвена со соработка со Евростат. Нема причина да не се продолжи да се одобри. Секако ги поддржуваме дискусиите во парламентот, но има многу недоразбирање за она што, за што се работи законот и кој ќе биде од населението преброен, кој не. Евростат кој учествува, целосно сме во текст со законот, така што исто така и ова ќе се следи како се развива во следните недели. Печатокот е токму ова, дека е лицемер на Унијата со однос на ЕВЕ. Сега до октомври имаме нов услов СЕО, пак имаме нов услов пописот, пак ќе се најде уште нешто, не знам, реформа на администрацијата и така натаму. До недоглед може да се довлекува работата. Но јас обратно би кажа, во интерес на луѓето е да се има попис. Сите велат дека сакате попис. Всушност ние помагаме. Ако ги тераме политичарите и велиме дека ова е услов, тоа не е услов, но мислам дека ќе следиме. Но СЕО, мислам дека ќе стане услов, но тоа е во интересот на луѓето да видат дека владењето на правото продолжува да функционира. СЕО е еден од институциите кој што обезбедува резултати во владењето на правото.
track record, имате even convictions. Дури, дури обвинувања. Мислам дека е во интерес на луѓето и на граѓаните. Ако инсистираме работата на СЈО да продолжи под чадорот на јавното обвинителство. Власти и опозицијата се заглавени околу СЈО. Имате комуникација и со најголимата владеачка партија и со најголимата опозицијска партија. Кои се вашите очекувања или предпоставки, или кои се вашите очекувања дека ќе се случили набрзо законот околу СЈО, односно за јавно обвинителство што кое што се решава и СЈО? I think that the law on јавно обвинителство is possible to agree between the можно да се согласат владата и опозицијата, свесни сме дека постои комуникација меѓу двете поголеми партии. There are different ideas how to do that, so that everybody како да се стори тоа за сите да бидат задоволни, се уште треба да се работи, но решението е возможно, така што both sides, so actually the majority or even all members, all parties in the parliament, партии во парламентот може да го поддржат. There is a way. Има постои начин. If there is enough political will. Ако има доволно политичка волја. Го споменавте и пописот. Опозицијата најавува можен бојкот на пописот, бидејќи велат дека законски се легализира фалсификат во однос на попишувањето на иселениците кои што се повеќе од една година надвор. Yes, that's what I meant when I said it's misunderstanding. Кога реков дека има недоразбирање, може би треба да се дискутира во парламентот, дали да се дебатира за законот. There will be popisot or census done also in abroad with diaspora. Ќе се попишува исто и диаспората, но тие бројки нема да се калкулираат во вкупниот број на населението во земјата. Ова се прави исто и во други земји во регионот. Се прави во други земји. Можно е да се направи во согласност со правилата на Економската комисија од Обединетите нации за Европа, но секако имате различни бројки. Многу земји ја бројат и диаспората исто така. Ако Германија се изјасни дека и треба повеќе време заради расправата во Бундестагот во септември, ако Холандија бара конкретно и јасно да се реши иднината на специјалното јавно обвинителство, што ќе биде ако во октомври Франција и Париз се сеуште неубедени, бидејќи и денеска последната порака од францускиот амбасадор Кристиан Тимоније е дека имате уште многу работа за да ја убедите Франција, Европската унија и француските граѓани дека воопшто е потребно проширување? Well, I think that I said that assessment or the report that was done by the commission is the most objective and more realistic report. We have the most resources, the most staff, the most information to prepare a report. Members of the committee asked for it. Го исполнивме. Условите се исполнети. Треба да продолжите со работа. Мислам дека тоа амбасадорот го вели. Нека треба да продолжите со работа. Треба да продолжите да покажувате вашата посветеност кон реформите. И мислам дека ако испорачате во врска со законот за СЈО, мислам дека ќе има уште една, биде уште една голема порака за вашата посветеност кон европската иднина. Премиерот Зоран Заев во неколку наврати, последно и вчера, кажа дека земјава до крајот на годината ќе ги почне преговорите. Не дека само ќе добие датум, туку ќе се отворат и првите поглавја. Колку тоа со агендата датум во октомври е возможно? Тоа зависи од одлуката во октомври. Земјите членки треба да ја одобрат, на комисијата да почне рамка за преговори, за почнување преговори. За тоа е потребно малку време. Теоретски, мислам дека е возможно да почнеме на крајот на годината или на почетокот на идната, за да се отвори првото поглавје, но да одиме чекор по чекор, да се фокусираме на октомври. Сите да испорачат дополнителни реформи до октомври, така што да
that the member states will get confirmation that what started in this country 2 years ago, убедени дека она што е започнато со with the U-turn, with getting out of the со враќањето со и излегувањето од статусот на заробена земја, дека ово е одржливо and irreversible. И неповратно. Мислам дека тоа е она што сакаат да добија демонстрација за тоа, дека земјата по вистински пат и дека не е возможно да се отиде, да се застрани повторно. Да се фокусираме на тоа и да in the past 2 years, да продолжите како што правите во изминатите години, да ги убедите земјите членки, во меѓувреме се надевам дека ЕУ ќе се подготви за одлуката, како што ветивме оваа недела, дека така ќе биде. Европската Унија вети и минатата година дека ќе почне преговори, односно ќе додели датум, па видовме повторно одложување. Споминавте неколку пати дека конкретна одлука стои во заклучоците, дека не подоцна од октомври ќе се донеси конкретна одлука, сепак нема гаранции дека таа конкретна одлука ќе биде датум за почеток на преговорите. Member states will discuss in October. Членки ќе дискутираат за октомври. They say they will take clear. Но рекоа дека ќе донесат јасна и содржена одлука во октомври. Колку ги споменавте 85% за Европската Унија, колку може ова одлука да влијае на појава на евроскептицизмот во земјава? I think it's too early. Мислам дека прерано е да се. It's too early to we have a saying in Slovenian, имаме поговорка во Словенија која е тешка за да се преведе. To throw the gun into the прерано е да се фрли пистолот во житото. Прерано е да се предадеме, да се разочараме. Нема причина да се разочараме. Ја разбирам символиката на датумот. Разбирам дека луѓето им треба ова признавање дека се движат напред, но реков дека денот ќе дојде, но патувањето, реформите веќе започна, веќе сме во процесот. Колку е возможно одвојување на Северна Македонија од Албанија, нешто што направи холандскиот парламент? I don't think there is a need that we focus. Дека има потреба да се рефокусираме на тоа. Тоа е за земјите членки, тие да го дискутираат. Ве прашувам, извинете, ве прашувам со оглед дека се продлабочува политичката криза во Албанија и дека се најавува и можна ескалација. Yes, the commission in the report recognized huge work that Albania did on the judicial работа која Албанија направи од судските реформи. Complete overhaul of the judiciary with vetting of all judges, which is a huge process. And this is recognition, recognized by the признание, признато од земјите членки, со така actions and activities on fighting многу мерки во борбата против организираниот криминал. Некои многу important apprehensions of important people, апсења на важни луѓе. So that's why така, recommendation came затоа следи препораката на Албанија. Во исто време имат и политичка криза, which is mainly opposition, not opposing the government and trying to block it any possible way. Противи и се обидува да ја блокира на секаков можен начин. And I think that we didn't want to не сакаме да одозволиме деструктивна опозиција да ја блокира иднината на земјата и затоа комисијата предложи отворање на преговори, но зависи до земјите членки. Двете за двете земји се оценува отделно според собствените заслуги. Сега за двете одлучија дека нема доволно време да се донесе одлука, така што за двете презакажано за октомври, но сите двете земји одделно се оценуваат и не мислам дека луѓето овде треба да мислат дека Албанија ги влече, ги задржува. Сите ќе бидат оценувани според собствените заслуги. Европската Унија е зафатена и самата со себе. Се водат тешки преговори околу новата Европска комисија и кој ќе ја раководи. Кој е вашиот фаворит? It's true. I think they're difficult. Мислам дека difficult. I mean, important times for the European Union. Тешко и важни времења. Една земјачлинка си заминува, многу драматично заминување, дури не е ни јасно како ќе заврши во октомври.
probably also one of the reasons why we didn't take decision in June, but it's postponed, because people couldn't focus. The elections were very recently. Results are not so scary as some thought they would be. Страшни, како што некои мислеа дека ќе бидат, така што јасно европско мнозинство постои во Европскиот парламент, што е охрабрувачка. We'll see who will be the next leaders. Of course, we are very keen to learn, especially who is going to be the next high representative and who is going to be the next commissioner for enlargement. I think this for us is the most important. Мислам дека тоа за нас најважно. I don't think I should have any candidates of my own. Да кажам некој да имам собствени кандидати. Ви благодарам што бевте гостин во Централниот дневник на телевизија 24. Thank you very much. Thank you Ви благодарам за на поканата. Благодарам.